Подрачното основно училиште Гоце Делчев во село Седларци ќе биде реконструирано, како што истакна градоначалникот на општина Василево Ванчо Стојанов. Во училиштето ќе бидат сменети прозорците и подовите, а ќе биде поставен и нов систем за греење. Така е, денес сме во посета на подрачното училиште Гоце Делчев овде во населено место Седларци, заедно со директорката на Централното училиште Гоце Делчев од Василево и сме во посета да ги согледаме условите и процесот на образованието на териториите на општина Василево. Според Стојанов, ова е голем проект за ово училиште кое на учениците ќе им овозможи да ја следат наставата во подобрени, соодветни и современи услови. Училиште. Во тек се веќе сите припреми околу јавните набавки за распишување на јавна набавка за реконструкција, целосна реконструкција на ова училиште. Значи, ќе имаме промена на кровна конструкција, промена на тишлерај, промена на подови и она што значи енергетска ефикасност, нова фасада, односно малтарие, и ќе имаме поставување на панели кои ќе вршат производство, сопствено производство на струја, односно ќе бидеме енергетски независни, што значи дека самото училиште ќе си произведува струја. Во летниот период, кога училиштето не е во функција, истата енергија ќе се искористи за осветлување на игралиштето кое се наоѓа веднаш до училиштето. Овој проект ќе биде финансиран од Европската Унија, а се остварува преку претходно објавениот повик за прекугранична соработка со Република Бугарија. Училиштето во Седларци започнало со работа во 1996 година и во моментов брои околу 15-тина ученици од прво до петто одделение.